Господин вице-премиер, имавте специјално излагање, специјален говор пред парламентарното собрание на Советот на Европа, пред кој што ги истакнавте нашите евроинтеграцијски определби. Во тој контекст ви одговорите на неколку прашања и тоа што се поставува во моментов како загриженост во нашата земја. Голема чест беше, прво затоа што парламентарното собрание на Советот на Европа одамна не дебатирало за Балканот. Мислам дека тајмингот е одличен. Мислам дека оваа дебата ќе резултира со една голема поддршка на 47 европски земји во однос на европската иднина на Балканот, многу потребно. Работите не се добри и мора да бидат подобри. Јас се обидов преку македонската приказна како најдрастична да им укажам посебно на земјите членки на ЕУ 27-те зошто процесот мора да мрдне. И истовремено да направам на некој начин да аргументирам и во однос на целиот Балкан, на 6 земји од Западниот Балкан, зошто е толку важно Европа да си го одржи ветувањето. Ветувањето е дадено пред 18 години, дури и молчев 16 секунди, за да ги символизирам 16 години што македонскиот народ, сите македонски граѓани ги поминаа во чекање да почнеме на патот. Така што мислам дека целта ја остварив, имав и доста средби на маргините. Мислам дека имаме што да кажеме и имаме многу силни аргументи. Мислам дека реално редот е на ЕУ да испорача. Вие бевте многу директни околу блокадата што има Северна Македонија од соседот Бугарија. Јас искрено мислам дека не е европски и не е добрососедски, па дури не е ни пристојно кога соседот ви се меша во тоа каков јазик зборувате. Ние зборуваме македонски јазик, тоа прашање е за нас, за македонците. Така што не можев а тоа да не го кажам, истовремено убеден сум дека нашата битка за македонскиот идентитет е битка и за европскиот идентитет. Минатата недела беше ден на европските јазици и култури, ден означен од Советот на Европа. Живееме на континент што е многу богат со различности и не може како услов за напред кон едно такво семејство некој да ви го проблематизира јазикот на европско ниво, тоа не е добро. И затоа апелирав на лидерство, на одговорност, во интерес и на нашата држава, и на соседна Бугарија, и на пријателството е ова да го решиме на европски начин. Вие бевте исто така директен околу обвинувањата за дискриминација на кои што се жалат во Бугарија за лицата кои што сакаат да се идентификуваат како бугари во Северна Македонија. Ние сме земја со долга традиција на толерантност кон различните. Градиме заедничка куќа, и македонците, и албанците, и турците, и сите заедно. Имаме механизми многу сериозни и јас само кажав дека според моите информации нема дури ни една поплака пред Комисијата за антидискриминација во однос на некакви нарушувања на права врз основа на бугарска етничка припадност. Зошто тоа баш во овој момент доста бугарски политичари на големо и на гласно го промовираат, тоа е нивна работа и не сум сигурен, меѓутоа мислам дека не користи. Барем во нашата земја, во нашата Македонија, ние имаме многу цврсти гаранции дека сите сме еднакви пред законот, независно од етничката припадност. Вие како вице-премиер за европски прашања, може да одговорите на сите овие зборувања, нон-пейпери кои што се појавуваат овие неколку дена околу кинување на визите, околу неставање на земјите од Балканот со јасни перспективи кон Европската унија. Што имате за тоа да кажете? Тоа би било нашето последно прашање. Ова овде денес дебатата за Европската иднина на Балканот е многу корисен сигнал кон ЕУ од 47 земји во Советот на Европа, меѓу кои се и земјите членки на Европската унија, дека е многу тешко
да се замисли еднината на Балканот ако го тргнеме европското ветување. Работите не се едноставни, меѓутоа ќе треба многу поголема решителност и лидерство во некои европски градови. И мислам дека дали во тоа ќе успееме, ќе видиме во тоа каква ќе биде декларацијата од самитот ЕУ Западен Балкан во Словенија на 6 октомври. Од таа декларација на регионот му треба јасно ветување во неговата европска иднина. И благодарам.